Во Државната изборна комисија до 17 часот се пристигнати податоци за излезност на гласачите од 1788 избирачки места, од вкупно запишани 899 977 гласачи на овие избирачки места, гласале 397 612 избирачи, односно 44,18%. Според податоците за излезност кои што се пристигнати досега, најголема излезност е забележана во Новаци од 67,19%, додека најмалата излезност во Пласница 15,5%. Гласањето досега се одвива мирно на сите избирачки места. Во споредба со првиот круг од претседателските избори од 2019 година, до 17 часот на овие избори се забележува поголема излезност околу 9%. До овој момент во ДИК се доставени вкупно 308 приговори за заштита на лично избирачко право, од нив 75 приговори се усвоени и на избирачите им овозможено да го остварат своето право на глас, 27 приговори се отфрлени како неуредни, а 38 приговори се одбиени. Останатите приговори се во обработка.